И цивилното население доби насоки да пријави доколку наиде на 28-годишната Марија од Босилово. Ловното друштво Гоце Делчев, кое заедно со голем број доброволци и полицијата правеа потрага по младата жена во саботата предпладне, им порача на ловџиите да пријават доколку наидат на некаква трага. Се за ловците да се внимава на ловот, ако се најде некое луѓе, значи, без идентитет, да се обратат до МВР или најблиските нашите служби, имат телефон и контакт, да се обратат до нас. Тоа е препорака од Ловното друштво Босилово. Во саботата се пребаруваше дури до границата со Бугарија. Се опфатиле десетина различни локации. Имавме на 10 места, скоро 11 места, вклучена потрага. По течението на река Струмица до Босилово и од Босилово, од мостот до Турново до Зубово. Втора група имаше по течението на река Турија од Петралинци па до Турново. Трета група имаше од мостот Босилово до Просениково. Четврта група имаше од Петралинци спој со река Турија. Пета група имаше отворен канал Хамзали па до Дравошка брана и депонија брана и депонијата. Шеста група имаше Иловица брана и отворен канал до Сошица. Седма група Моноспитово блато и Колешки водопад имаше една група. Девета група имаше депонија Босилово и место викано Камберица, заедно таму со ловците има колиби за лов. И 11-та група имаше према Гечерлија, Хамзали група. Марија ја нема 10 денови, од 18 јануари рано утрото. Така изјавил во полиција сопругот кој исчезнувањето го пријавил во понеделникот попладне во струмичката полиција.